гребла, метли, вили, заштитни маски, ракавици, лопати. Акцијата за чистење на дивата депонија под Скопското кале почна. Активисти и волонтери сплотени со една цел да се исчисти една од локациите на кеот на Вардар, каде слободното време го поминуваат стотици граѓани. 7-годишниот Огнен Димески е најмалиот учесник во акцијата за чистење. Чистевме секакви кеси, флаши, за да биде целото околина чиста. Апостол Кипровски пак има 70 години. Скопје го носи во срцето, но е разочаран што ова место некогаш било едно од најубавите во градот, а денес е запуштено. Македонија е цветна градина. Ние каде и да чепнеш, да направиш, ке роди оваа земја е таква. Ние некако како да ја омаловажуваме, како да не ја сакаме. Шермин Рахим првпат се вклучила во акцијата. Вели дека ова за неа е ново и несекојдневно искуство. На едно место да се соберат граѓани со заедничка цел. Секогаш е до мозокот, пред се срцето, нели треба да има љубов. Меѓутоа, треба да си го активираме мозокот, што е доброто за општо добро. На стотина метри од неа пензионираната професорка по англиски јазик Наташа Бабазовска-Левкова ги метеше остатоците од скршени стакла, земја и трева. Очекува грижата, совеста и одговорноста за одржување на чистотата да проникне кај повеќето граѓани. Ова е една топка која што почнува да се тркала удолу по планината. И јас мислам дека на крајот ќе биде огромна и дека навистина ќе вроди со плод. Даниела Јовчева е вработена во комунална хигиена и на терен е секој ден. Но вели дека за да се стави ред во одржувањето на урбаната хигиена, мора да проработи системот на казни. Многу е лесно некој да исчисти. Секогаш се наоѓа некој што сака да биде чисто и да среди. Е исто така и многу лесно да бидеш и некултурен и невоспитан. Првата метла, како што за себе милува да каже актерката Ирена Ристик, од граѓанската иницијатива Не биди ѓубре, и овој пат беше меѓу волонтерите. По скоро 40 спроведени еколошки акции низ земјава, срекна е што ова е најмасовна и најбројна. Преска достигнав едно ниво на среќа кое предизвикува солзи во моментот кога моите пара ѓубреджи преброја дека сме над 150 души и тоа е она што мене всушност многу ме радува. По неколку часа неуморна работа, раце со плускавци, насмевки, испотени лица и воздишки, акцијата привршуваше. Стотина активисти зад себе оставија успешно спроведена и завршена задача. Еколошката акција беше организирана во рамките на кампањата за подобра животна средина «Не игнорирај, реагирај», која ја реализира Институтот за комуникациски студии, а е финансирана од Британската амбасада во Скопје.